Како што реков, почнаа веќе имаат реакции, почнаа да пишат луѓево коментари. Еден беше тој што кажав дека ко мањак в кола, што не е далеку од вистината. Единствена разлика помеѓу, например, мене во конкретниот случај и некој мањак наводно што си прави муабет сам со себе е што јас како прво имам потреба да си го потрошам квалитетно времево. Немам потреба да му скокнам со мантил на некого, некоја, зашто може и на некого, зависно од мањаков какви претенции, дали сакат виршла или шампита. Зависи тој што сакат и тогаш прскокат вака од кола, излегли ти прави мантил. Значи, обавезно, за кој што сакат мањак да станат во животот, да знаете дека не може без мантил. Не, мантил е основна опрема за да станеш мањак. Така да, тие што планирате, веројатно имат и некое здружение на мањаци, не знам, не се разбирам од тие работи, сакам да кажам. Значи, единствената разлика помеѓу мене и мањак е тоа што јас планирам да имам иднина. Ме сваќаш? Мањакот не. Мањакот планират убо сега да си помини, денеска. А дали утре ќе бидат во Идризово, дали некој ќе остави в гепек, не се занимават со тие земни работи. Не, тој живее во облаците и тој сака денес убаво да си помини во моментот и без разлика ти дали сакаш, односно таа цурата што џогират со смутито низ паркот, без разлика таја дали сакат да си поминит убо или не, него не му е битно. Тој си е мањак, дојден си е убо да си поминит. И планират убо да си поминит и оди таму и не прашвит. Тоа не е мој стил, така да коментарот ето така, нели. Али да, има и сличности, ко мањак, еве, in the middle of nowhere.